На 29-тата редовна седница на Советот на општина Виница, која се одржа денеска, беше разгледана предлог одлуката за отпочнување со ревизија на стратегијата за локален развој на општината Виница, за што советниците формираа и работна група. Предлог програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во сопственост на Република Македонија на подрачјето на општина Виница за 2015 година беше прифатена во целост, при што ќе бидат распишани 11 нови плацеви. Советниците го разгледаа и елаборатот за проценка на штетите од елементарната непогода поплава што ја зафати општината Виница во февруари оваа година, при што штетата направена во општината Виница се проценува на 14 милиони денари. Информацијата за состојбата на невработеноста во општина Виница за минатата година предизвика посебен интерес кај советниците, различни дискусии, а информацијата за снабденоста со вода за пиење и одржување на водоснабдувањето во селото Блатец со предлог мерки за решавање на проблемите од овој аспект беше прифатена во целост. Прифатена е иницијативата на Општинската организација на Сојузот на борците на Македонија од Виница за изградба на спомен обележје во селото Драгобраште на револуционерот Ангел Винички од Виница. Од денешната 29-та редовна седница на Советот на општина Виница од дневен ред беа симнати барањето од Општинската јавна општинска установа Библиотека Ванчо Прке за преотстапување на простор во селото Истибање и предлог листата за определување на имиња на улици, плоштади, мостови и на други инфраструктурни објекти на подрачјето на општината Виница. На денешната седница градоначалникот Емил Дончев одговараше и на повеќе советнички прашања, а Советот ги поддржа и неколкуте заклучоци од страна на Советот за безбедност во сообраќајот за општината Виница за донесување на стратегија за летниот период и одвивањето.